Финансиска помош во висина од 1 милион денари ќе донира Општина Тетово за Турција и Сирија, откако вчера беа погодени од катастрофален земјотрес. Оваа одлука денеска беше донесена и изгласана од страна на советниците во рамки на вонредна седница. Истата започна со едноминутно молчење за настраданите во разорниот земјотрес. Денеска ќе одржиме една вонредна седница на која ќе направиме распределба на парична помош за турскиот и сирискиот народ. Ќе формираме една комисија која ќе ја следи процедурата за собирање и доставување помош за земјите погодени од земјотресот. Жалиме заедно со турскиот и сирискиот народ, се надеваме дека ќе има што помалку жртви и брзо закрепнување на повредените од земјотресот, кој уништи многу турски и сириски градови. Значи, помошта што ја даваме е братска помош. Во овие моменти сирискиот и турскиот народ има потреба повеќе од другите времиња. Оваа помош нека биде одраз за сите други институции релевантни кои што се во нашата земја и кои имаат можност да дадат помош. Турција и Сирија има потреба за помош. Утринава и територијалната противпожарна единица од Тетово испрати тим пожарникари со соодветна опрема.